MG ја збуни јавноста со објавувањето на цената на атрактивниот Cyberster. Таа во Велика Британија ќе стартува од 55.000 фунти, позиционирајќи го електричниот родстер точно помеѓу Porsche 718 и BMW Z4. Оваа цифра за некои изгледа висока, бидејќи моделот во Кина, каде се произведува, се продава за околу 33.000 фунти. За други пак, тоа е малку, бидејќи спортскиот возец со својот изглед и вратите кои се отвораат на нагоре ќе предизвика секој да ја сврти главата. Ниту перформансите не се за потценување, посебно кај верзијата со два електромотора, која е поскапа за само 5.000 фунти. Таа со своите 503 коњски сили, распределувани на сите четири тркала, до 100 километри на час стигнува за 3,2 секунди. Основната верзија пак располага со 340 коњи и има автономија од преку 500 километри. Опременоста е повеќе од солидна, а како и кај другите модели на марката, безгрижноста на купувачите е покриена со сеопфатна гаранција од 7 години или 130.000 километри. Но амбициите на компанијата не завршуваат со Cyberster. Се подготвува и хиперавтомобил за кој се тврди дека ќе биде способен да забрза до 100 километри на час за импресивни 1,9 секунди. Тоа го овозможува извонредно аеродинамичната каросерија со коефициент на отпор на воздухот од само 0,181. Силата на четирите електромотори и максималната брзина не се познати, а за запирање ќе се користат падобрани. Иднината на овој концепт останува неизвесна, но јасно е дека шанси за некакво сериско производство скоро и да не постојат.